Ти уште мислиш дека луѓето гласаат за ВМРО-ДПМНЕ или СДСМ заради тоа што кај нив постои некој идеал? Јас верувам дека кај 15% од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ или СДСМ се водени од идеалите и од идејата. Ама, на овие избори, на претходните избори, на изборите пред тоа, знаеш кога се менуваат СДСМ и ВМРО на власт? Си приметил? Владеат, владеат, владеат. Во еден момент гласачите сваќаат дека оваа политичка партија која што е на власт нема повеќе капацитет да вработи ни било кој од нив. И тогаш менуваат и викаат: „Сега ќе го гласам ВМРО пошто ти не ме вработи, а таму ќе ме вработат.“ И у тој момент се пресвичува расположението и оди го гласа ВМРО-ДПМНЕ и го вработуваат. И после тоа уште еднаш, два пати ги гласаат ВМРО-ДПМНЕ, се додека постои верување дека кај таа партија има потенцијал или капацитет да бидат вработени. И кога ќе се исполни тој потенцијал и капацитет, тогаш ги мења. Тогаш викаат: „Вие не ме вработивте, СДСМ ќе ме вработи.“ Идат кај СДСМ. Максимум 15% од гласачите вкупно кај ВМРО, СДС, Левица гласаат од идеолошки побуди. Максимум. На 2% членството му е криво за Кире, а Кире лично го знае. На 2% им е само криво. Кире бил, Бог да го прости, најголем поддржувач на Инфомакс. Ние кога сме почнале, највише не поддржуваше. И тоа е. Гледај до кај сме стигнати. Поп, одел, крадел пари, па се претставувал ко поп, глумел. И со месеци си правел така, он си пеел, разбираш? И никој не му текнало да отиде да види, абе, чекај, Попов нов е, да го праша. Па оној пола милион што му зема, бе, тој што гледа. За Врачар збори. Па пола милион евра. Дај, молим те, жити се.